Најдобриот кочански велосипедист Јоже Јованов неодамна учествуваше на велосипедски тури организирани на двете патеки на Осаговските планини од бугарска страна, со цел афирмација на алтернативниот туризам и промоција на убавините на планинските центри. Двете велосипедски тури се дел од заедничкиот македонско-бугарски проект, бидејќи ќе следува исто таква тура и на локалитетот Пониква, каде ќе учествуваат велосипедисти од двете држави. За целите и значењето на проектот денеска разговаравме со Јоже Јованов. Целта е преку токму велосипедските патеки, велосипедските тури и можностите кои ги нуди Осоговијата, како на наша страна, така и на бугарска, да се развие фактички, да се развие тој алтернативен туризам, односно да се привлечат што повише туристи да ги видат убавините на Осоговијата, можностите кои ги дава, кои ги нуди самата планина, бидејќи спаѓа планина, блага планина, планина од редок вид и токму за велосипедизмот, за развој на велосипедизмот, овозможува или идеална планина. Не само со велосипедизмот, туку овде зема учество и еколошките друштва. Тој ги истакна импресиите од атрактивното возење по планинските патеки кои овозможуваат несекојдневно доживување и специфична велосипедска возбуда. Иако од рекреативен или аматерски карактер се поминаа патеките, но ги оценивме како успешни, односно одлични за возење, особено на страната на Бугарија, каде имаат веќе промовирано пред неколку дена пред овој настан, ги имаа промовирано нивните три велосипедски патеки, мапирани, скицирани, означени со GPS, и тоа е еден знак или патоказ како ние треба да работиме од наша страна и до година да ние да промовираме еден наш таков производ кој ќе биде за сите посетители, за сите туристи, не само за велосипедисти, туку и за планинари и за секакви посетители на Пониква. Со оглед на фактот дека се поголем број млади луѓе се определуваат да возат велосипед, трасирањето и опремувањето на една велосипедска патека на Пониква ќе овозможи значаен придонес за афирмација како на велосипедизмот, така и на подигнување на еколошката свест и промовирање на природните убавини на Осоговието.